можеле и да си нарачаат и притвор за некои своји сограѓани. Оделе до таму што на вистина ја злоупотребувале власт. Да го слушнеме овој разговор. И сега јас сакам да им закачиме притвор, да ти кажам. Пуштена е пријавата, предадена е? Значи има материјали, работи пере, тој крими... Важи бе, нека каже, ако му треба на него, помош да притиснем... Да зборам не, јас... со него ти збори, он нека си ја поднесе пријавата, па после, ако треба, кај Марко ќе ургираме. Е, па, веќе ја дојдено, таа, они контактирале веќе со Славица, таа што е во Велес обвинителката, аха. Да се гавела. И па заврти му на Марко, ако има проблем, јави ми мене. Да, важи и договорен. Ти види за ова што ти пишат. Да, јавено, секаде горе. Добро, добро е. Ја знаеш, морам, мене тоа ми е работа. Ајде. Важиле. Одма, ајде, чао. Продолжуваме со објавувањето на вистината за трите скандали во кои што се инволвирани Никола Гоевски и неговите соработници. Првиот е случајот Визарис. Се сеќавате како Ивона Талеска се обидуваше да покажи дека не стои зад фирмата и негираше дека милион евра легнале на визината смет. Па дури и покрени тужби. Е па легнале и тоа повеќе од милион. Тоа ќе го слушнете од незинуста. Се сеќавате дека Јангуловска и Груевски се оградуваа од политичка вмешаност во случајот ФАПОТ? Е па вмешаност. Оно што ќе го слушнете е класична потврда дека судските пресуди се носат по консултација со Никола Груевски. Се сеќавате на информациите за случајот во кој што синот на собранискиот председател Дајановски беше патен со дрога на граница и како се обидуваше власта на Груевски да го замачка случајот. Е па го замачкале со директно знаење на Никола Груевски. Фамилијарните членови на власта се привилегирани дури и во важни случаи. Но, вистината е една и единствена и од неа нема бегање. Вториот разговор за денес е помеѓу главниот и одговорен уредник во Сител телевизија Драган Павлович Латас и познатата туретичка бизнисменка Ивона Талас. Овој разговор, од почетокот на 2013 година, целосно ја потврдува вистинитоста на сето она што Социјалдемократскиот сојуз на Македонија го објави пред повеќе од една година, поврзано за милионскиот скандал со фирмата Визарис. Јавността ќе слушне како Ивона Талеска лично потврдува дека таа стои за двора, па дури дека сама била таму. Ќе слушне дека Талеска знаела, како што вели, дека ќе помине Визарис и тоа неколку месеци пред да се реализира тендерот за избор на фирмата од страна на Министерството за здравство. Ќе слушнете потврдата на Талеска. Во 2013 на крај 1 милион и 300 хиляди евра ќе легнат на моја сметка за Визарис. Додека да и легнат парите на сметката, Талеска вели дека ќе живее како мечка у пештера и нема да се луксузира за да не се прават потрес. Слушнете ја вистината за милионскиот скандал Визарис. Треба да ми дадете да сега праќам на Кибитолска да за да влезе за предходна пресметкована година, пошто нели утре е деде крајниот рок за поднесување. На овие. Врважно, добро звучиш. И битно, како се вика, култура, значи, извештајот е готов, само морам да ги направам бројките и суде да ми пушти фактури, затоа што, како се вика, значи, трет пат ми бараат извештај и да ти кажам дека три пати сме им го прекели извештајот и ги чувам копи и да ти покажам. Ма тие се неорганизирани, малце се избудени. Знам, знам. Значи, и вчера гледам тука, ги вадам фајловите и гледам и викам, дали се овие при памет, ме разбира, значи, три пати истиот извештај ми го бараат нонстоп. Три пати. И секој пат со некоја наредна измена, што ќе ми ја кажат, ќе ја направам и за следниот пат не чини. Разбираш како, значи, нема везе. Ќе го завршим и тоа денеска, и плюс Визарис морам да го завршам денеска. Главно, добро звучиш. Одма се прекршев ја глава. Значи се тоа е што да правиме. Јас ќе пробам да зборам со Бубан. Ќе го замолам, значи да не ми ги крати парите. Истите пари ќе се префрлат кај Орце толку колку што се договориле, само да ги да си идат преку мене за да не ми ја зима провизијата. Ќе го замолам и ќе му објаснам. Кажете на Горан вчера, знаеш за. И што вика? Вика, види, ја му кажав во контекст на тоа што го јавам со курот за вечер, да не сакам курот за сито. Да. И викам, имало озбиљна кавга, викам, до толку што
дури и приватно викам се испокараме, па аз и станал од кафана се отишла. Овој, после тоа се се собрав, се отишел за Београд. Од Сител го извркав, бре. Тука се везмо, од Сител се карав. Добре, и... реков по кафана, не е битно. Да. И му викам, поентата е тоа што викам, тоа ме на 25.000 евра, викам за вечер, ја на 120.000 евра за Сител се одеа. До сега, викам, више не играат, па шо кидат таму. Па викам, не може да го покрие тоа, нема толку простори цени за да го покрие. Па викам, знавам. Не бе. Горан, што ти вика? Па ништо, онака беше загрежен. Вика, видја, плюс тоа, викам, не ја погаѓа, па шо тој се единствен и екстрапишен. Викам, нема други. Па вика, да се задвиме да се збори. Викам, ништо, она са која се распра сорци, и он ништо вика, шо се криви, вика, сите бара. Не може да биде крив тој што бара, тој што бара гледа земја. Јас така ќе зборам со Бубани, ќе го замолам, ќе му објаснам, господине Петровичу, значи, дека што првите приходи за Визарис на Стрелани стигнат на крај на 2013. Јас ќе го прашам, како можете да сега да ме советувате, како да јас ја обезбедам финансиската ставалност на компанијата, ако парите ги се распределуваат вака, од причини што цела 2013 Визарис нема да може да функционира. Значи, ќе опрашам да ме советува, дали има начин. Ако он инсистира на тоа да си иде директно, значи да си иде они директно со Орце, тогаш јас ќе го замолам, добро. Значи, провизијата која што се губи за да живее Визарис во Македонија, изнесува толку. Дали вие имате друга компанија која што може да ми ги префрли тие пари на сметка на Визарис во Македонија, за да бидам сигурна дека таа компанија ќе живее. Тоа е второто решение што го мислам да му го понудам. Добре, тоа. И третото решение што мислам да му го понудам, не мислам да му го понудам, него ја рачунам колку пари имам на сметка, 2013-та, без екстра приходи, само од плата можам да ја преживам. Од 2013-та на крај, 1.300.000 евра ќе легнат на моја сметка, на Визарис, а таму сум ја сама. И па онда, они ќе дојдат да ме молат за да ги платат парите. За јас им ги платам парите. Ама битно е да помине тоа за Визарис, уште не е помине. Значи ќе помине? Тоа ќе помине. Во крајна линија, значи во крајна линија. Сега збориме, не се согласуваат со ништо и се ме одјебуваат, така? Значи јас имам доволно пари за да живеам, не ми требаат луксузи, нема да купувам стан, нема да се задужам. 2013 ќе одлежам у зима како мечка у пештера. И ќе кјутам. Абе, не е тоа мечка пештера, се видел пештера, се видел квалитет. Не, сакам да ти кажам, значи нема да купувам стан, ме разбираш, ќе ја продадам ланчата и готово. И нема да се нема да се луксузирам, ништо нема да правам 2013. За да не предизвикувам понатамошни потреси, ме разбираш како, значи едно чим се раздрма ти можеш да се стабилизираш. Значи 2013 не правиме ништо. Си ја седам баш буквално како мечка у пештера. На крај на 2013, ако го добијам тендерот со Визарис, 1.300.000 треба да легнат на сметка на Визарис. И тогаш друг муавет ќе правиме со Петровиќ. Држи тоа муавет. Значи тогаш другачие ќе се разговара. А ја една година да издржам, може. Бе, не е тоа истражување, ти пак ќе живееш квалитетно, само нема да имаш инвестиции. Че ти нема да живееш лошо таа година, се тие пари. Па добро, сега се годиница, знаеш, и за стварање, и за инвестирање, и за све. Сите викаат, и вас вчера на ручек и адаптирен он Мркова да ја дам истиот мове, сега биле годините, ти што си 7 години, 8 постара, вика сега биле, ја викам сега биле. Нема години. Кој не се? Види, јас сум женско, значи, другачие е женско, ме сакаш, ти кај мушко ти можеш кога сакаш и што сакаш да преш. Јас утре, ако имам дете, нема да можам толку да работам. Еве, види, ја цаци, ме разбираш. Значи, да не е сарма, она ќе пропадне скрос. Немам ја кој да ми дај мене бекап, ни финансиски, ни никаков, ако сама не го направам. Тоа е тачно. И глупо е некој да ти дава, ни мене, ни тебе не треба да дадеш. Помагаш еден на друга, не да даваш. Па не, сакам да ти кажам, значи, еве, размислеј, на Ива што и да ѝ се деси, Ива е тука, ме разбираш, значи ќе ја покрие, ти ќе ја покриеш, мене нема кој да ме покрие, за било шо. Мено нема по 20 години. Сакам да ти кажам. Не, значи, тоа, размислеј постапно, чекор по чекор. Постапно размислам јас, значи, многу постапно, синоќе до 2 сати ми ја дрочила главата, пешки сум идела, хвал не здрава, 5-6 километри низ парков, напред-назад, све сум го мозгала. Од сите можни страни. Кај си ти се? Усител. Добро. Тука распослана сум на 100 страни. И ми стигнаа поканите за 50 годишни на вечер, што ќе ги носам за шејкот и за шејкот. Од златко. Браво. Ја ќе ти ја сликнам една да ти ја пуштам да ја взирнеш. А ти кај си? Ја дома сум, ја се ја кидам. Кај кидаш?
Влада треба да до Хекира. Да идеш до Хекира. Да. Аз можам да прозборам и с Орце в крайна линия, но кажа, Орце, ки ги вземеш ти тие си пари. Значи, само нека не ми си идат преко мене. Види, ако збориш, ке изкомплицираш. Прием почека вие. Че на край тоа збори. Прием почека само вие. Ке почекам, ако ми се јави Бован. Ке седе, ако не денска за ден, ве ке се јави. Но мове у понеделник, ке мора го стопирам. Сме, они имаат 1000 начини како да го решат тоа. Ај, ќе зима. Ти да не сакаш случайно да ме частиш кафе негде? После да. Ајде, заврши Влада, па ќе се чуеме. Ајде. Сценарија за посудите. Што би значило ако договорат облекување на обвинението и дали може во таков случај застегнатите да не покренуваат тушу? Ја разгледуваат можноста за помилување, па намалување на казната или предвремено пуштање. Проценуваат дека ослободителна пресуда не би звучала убаво ниту за целото судство. Мијалков смета дека е најдобро да се донесе судска пресуда, а потоа да се води на помилување. На крајот од разговорот ќе слушнете како Мијалков и Анкуловска заклучуваат дека е најдобро да зборуваат со Никола Груевски. Тие ќе ја донесат пресудата за скоро. Да ја слушнеме Кристина. Ало? Горде, што преш? Еве кај Кира на еден состанок. Слушај, види вака се, блерим, ме бара аха. За ургенти у судство, значи по судбоеве, за повеќе предмети. Аха. Значи, меѓу другото и за Сопот. Аха. Кажи ми ти на мене, ние сега, тоа ше ја знам, ние договаравме нешто за Сопот. Дали нешто договоривме? Види, ништо прецизно не договоривме. Оти таму, нели, за Сопот, они праја комисија во собрание. Значи, како анкетна комисија. Да, направи, и доаѓа цела комисија, значи институционално, они беа кај мене. За волја на вистина, да ништо немаше у кабинет документи, што е нормално. Све однеле и они со тие, као демек со наодите од анкетната комисија, оти они си сослушува, Бучко го вика, таму, не знам, некој друг Хари или беше, кој беше, сега не се свеќавам. Да, Бучко, реко, гониме невини луѓе. И врз основа на тие изјави, пошто кај нас УМВР, јавно немаше никаква документација за тоа, све изчистено, и они врз основа на тоа бараат повторно отварање на случајот. И ние кога преговаравме, нели, вака за разни работи, они го спомнуваа. И не им дадовме никакво ветување деме ќе го отвориме, не го отвараме, него ќе видиме како е фактичката состојба. А ова со доаѓање во со анкетната комисија беше пред изборите 2011. Оно и Хайрова мисини им ја водеше комисијата. Да. Така да мислам да бидам прецизна, ништо конкретно им немаме ветено. Добро. Е, сега они барат освободително. Види, они, сега да не ме слушаат сите овде, се тргнав на страна Шиптарската. Малку по малку, нешто плюс да излада. Ја зборев сега со судство. Таму може да се направи вака и така. Се што да правиме? Абе, види, ти процени тоа навагава што ни, што ќе ни донесе. Тие скапал, тие што си затвор, скапал у затвор, што се ел. А реално, мислам, кај нас, јас тогаш малку... Они колко време си беше у затвор? Кога беше тоа, многу одамна. Оние Оне, тоа е пред да дојме ние тоа. Пред да дојдеме, дефинитивно, ама бај ги пред да дојдеме. Пред тоа? Да. Се сеќа на тој случај кога нагазија Полјаци, не? Ја па да ти кажем, Мич, некој памтам оти у Англија бев тогаш. И кога ми дојдо, знаеш, кога некој дојде на отстранство, ништо не знам. Го има докажувано наши вест со чутек. Да, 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 и немаше реално, значи и таму ние тоаш ги, мислам, знаеш, у принцип, ја, ако не се договориме нешто да им даваме, ништо не им давам, кој да дојде, ама реално се сиѓам и у книгата на Наста не имаше нешто незаведено, баш што викаш со ќутек. Да. Не, значи немаше предмет таму, нешто пишуваше, они се бунеа, демек Човеков го снемало, тој што им бил како сведок за Сопот и после одеднаш Човеков сам признава. Значи, они имаат укапа, но имаат одлежало и сега ако се повеќе обвинение нешто, они одлежали вака и така. Они одлежале само тука. Ама, која ќе биде друга страна, значи сме ги осудиле,
лежеле луѓе, но... Е, па тоа е проблемот. И ќе тужат за, знаеш, за штета, за сите тие работи. Оти, не, добро, да не тужат. Ти направи муавет, ако може нешто така на средина. Не знам ни на колку се осудени, многу време се они таму. Па 14 години било осудени. И па шо, имаат уше, или некако некое помилување да биде средина. Да бе, добра, ама знаеш, не се малко бе 10 да ги одлежиш у затвор, више, а 10, а 20, више не ги броиш после 10. Да. Звајаш, нешо ако може со помилување, со намалување на казна, со предвремено пуштање, нешто така да се направи. Абе, види се, ама ниси ме... Ниси ме политички. Да Нифиме политички, да се... Нифиме политички, дека невини луѓе лежеле, да. Се шиптари, затоа што се они виновни. Да, нифиме политички да поентираат. Може да е добро да се каже, нека си го осудат, а ние веднаш ќе дајме помилување и дизе за тоа. Да. Оти ти е и така, реално, тој шо ја затвор 10 години, одлежал тој. Нешто така да се комбинира от тоа. Тоа се убеден, дека се они сторители, може да некој не, ама не ги кажат, ги кријат. Види, они ќе си го продадат јако кај нив. Дека го издействувале Сопот, монтиран случај, таа име нив реториката, нели, монтирани случај против Аванти. Али да е монтиран, не е монтиран од нас, монтиран е од ЗДС, ама... Не, сакам да ти кажам, нив што ќе им биде они тезата. Они мислам дека се осудени у време на ЗДС. Па така некако, или во секој случај тогаш е почнато судењето и да се да е пресудата, ако после, е после до 2003-та, 2004-та, сигурно до 2006-та се судење. Не, ама и да е у наше време да паднава пресуда, небитно е, он влегол во затвор у друго време, друга гарнитура политичка. Знаеш, ние не сме, ако е монтиран, не сме го монтирале ние, така? Но ни не знам, може треба ова треба може да збориме со премиерот. Е, па можна не е лошо да... Мислам, ти види овој шо све му е на листата. Кој беше тоа што разговаравме? Ја, ти, бевме? Кој беше друг со нас? За влада која преговаравме, а бе се менјавме поише луѓе, нели беа у некоја фаза... Не, за Сопот која разговаравме, се сеќам, ние не разговаравме. За Сопот не ми текнува кој беше. Не ми текнува, нели, ние за повеќе работи разговаравме и кај Трајко некојаш се собиравме за јазикот која зборевме. Се не ми текнува точно на која средба Сопот го зборевме. Дали беше на крај која бевме само кај премиерот со Али и Ати, премиерот бевме, од нивна страна беа Абдулхаким и Муса и Али. Па после, нели, они двајцата излегоа на тераса, ние нешто ово... Ама ние некој одговор горе, се сеќам јас за Сопот, дека нешто ќе правиме некоја, дека после избори, кога ќе направиме владата, дека нешто ќе гледаме да направиме, нема не им, конкретно, ама... Не им дадовме конкретно, дека ќе, знаеш, ослободување или ова или она, конкретно, дефинитивно не сме им дале, оти нив тоа им беше демекеве да се исправи неправдата, Сопот, комисијата и ние за комисијата бевме конструктивни. Значи, тоаш се формираше доаѓа кај нас. Или они може да имаат убедено али дека тоа не се виновници, да знаеш. Па не. И он сега сигур... мисли, да не вени луѓе лежат, знаеш. Да. Само треба и со премиерот да го издискутираме ова. А тоа дека немало многу докази, немало. Не, јас ти викам, немаш ни документи, така, ништо. Така да, ни... може да се повеќе овој и да се книгата... Ако се донесе осудително, тоа е што, знам, некако многу лошо звучи. Не убаво звучи за нас, знаеш, и за целото судство не убаво звучи. И плюс што нифиме таа тезата, дека политички монтиран случај, овие одлежале... Ево, ме вара на другата линија. Он со неговата мака. Ти нешто за Сопот, мислам, други ве работи, ако е нешто поитно со датум врзано, кажи му за ова, чекај малку да се подсетам, шо беше, како беше, купи му време, шо да кажам. Ја, купувам више нерва дена. Да, добро. Ше да требаше се видиме, ја, денес ке бе паме бара. Са бајле бисме со него заедно за ова, за друга палење у Југохрм. Па не ми спомна ништо мене. Мислам, си видовме еден до друг совефме, ништо не ми спомна. Ева ме барат, ја. Но дефинитивно нешто конкретно им немаме ние вете. А што мислам ја да му речам? Ја мислам да му речам да се оди сега со пресуда, а веднаш после тоа да добијат помилување да се пошто одлежале. Тоа е вака најопортуно.
Ема они надбор, да. Ни по баби, ни по стричава. И за системот. Да, ама они нема да го сакаат тоа. Они сакаат... Не, они сакаат... Ниф име... Ниф па ти име гајле за некој шиптар у затвор. Затвори не се полни со шиптари. Ниф име политички да испоентираат и сега име сезона, нели? Они 13 август го таргетираат ради рамковниот. И ставно овој период ни прават вакви работи. Јавноста ќе слушне потврда дека силот на тракто велјавности на позицијата председател на Собранијето на Република Македонија бил фактен со дрога и вредство Грци. Ќе слушне дека за Гордана Јанкуловска и Никола Гројски синот на Велјавности е проблематичен и дека целиот случај е пакла скандал. Ќе слушнете како, од позиција на министер за внатрешни работи, Јанкуловска вели дека синот на Велјановски ја поминува границата на Република Македонија без да биде проверуван. За Јанкуловска тоа е нормално, затоа што тоа е син на председателот на Собранијето. Тук, Јанкуловска потврдува дека од страна на, како што самата таа вели, нашите од МВР, се правеле напори за да се ослободи синот на Велјановски и никаде да не се запишува. Никола Гројевски се тоа го аминува, не реагира. Само крои план како да го извести Велјановски дека е запознаен што се случило, но без да му соопшти кој му ја доставил информација. Слушнете е вестината. Па, јас да ви кажам, он мене не ми се јави, јас прво прашав дали знае, меѓутоа ми кажа, а мојве, се за среќа или за несреќа, нашиве чекаат некој транспорт што заедно со грците го работиме. И од лице место јавиле, значи се јавувам овој што му е обезбедување на трајко, таму на граничен премин. Така да предпоставувам дека знае. А пошто е неофицијална информација, никаде не е заведено, странска држава е, јас не му се јавив, пошто не знам како да реагирам се, а викам да се скоординираме. Таму јавам ја не, кажа. Па, ако мислам како цените, можам и јас да му се јавам, ама ви викам не му завртев, пошто нели као не официјална информација, па после препрашав, сега пак се слушав, викам, абе, знае ли Трајко за работа и ми кажуваат дека се јавува овој што му е Горан како шеф на обезбедување и јас таму извлеков заклучок дека знае, пошто изгледа му е незгодно да ми се јави за ваква работа. Мислам, а па е и плюс. Мислам, знам дека знаете, проблематичен си е син му на Трајко. И кажа му да само си му? Така да мислам дека на него му е незгодно да ми се јави за ваква работа. Шом се јавува во војот обезбедување, сигурно знае. А дефинитивно, мислам, кокаине, направиле тест, нели, оние брзи тестови што се. Е сега, пошто целава работа е така малку по-сензитивна, нашиве, пошто работат моментално, чекаат некој транспорт од Турција, ако искочи, нели, ова што си работиме, ние кокаин, и гледаат ако има шанси да го пуштат грциве. За толку мала количина реално не се оди во затвор, ама е скандал за нас. Да го пуштат никаде, да не запишуваме, на нивна територија е кривичното дело, ама не знаеме дали ќе го пуштат, не можеме да знаеме. Мислам, ептен со куче, со све му ја претресувале ковата. Апла. Познавајќи го колку е критичен, не се чудо да рече дека го наместила. Па ја да ви кажам, председателе Љупчо, уште преги Дурбев, на излегување од влада ми ја пушти по ракава, а мај викам да не му вртам од таму, пошто нели сите слушаат, не знам кој ќе ме чуе, ја се пазам од тие раути, само што влегов дома, му се јавив, убаво да се разбереме, и ми објасни што е работава. Де факто, значи, вака да он на наша страна ја поминал границата. Нормално, не го испроверили син на председателот, али грциве си го провериле, кучето изгледа осетило дрога и му ја истресле комата и тоа е тоа. И плюс и нош имал, што исто не смее да носи. Можда е, пошто нели се, све ова устранство и ние као не знаеме за ова. Мислам, нас ми е од луѓе, во што се таму на терен. Да почекаме да видиме како ќе се заврши работава. Шо ке прават грциве со него?
Па не се доведувате и вие у сито. Они знаат ли че си има? Мумам? Они знаат ли че си има? Сигурно ке дознаат. Ке дознаат. Мислам, они може и да не знаат се, ама јас мислам ке се дознае. Работа е, се е борбата, пошто е мала количина. Например, и кај нас некого да го фатат со грам 2, нели тоа што се вика за лична употреба, наркоманов не одговара. Одговара дилериве. И во принцип тоа поседување на дрога е прекршок. Продавање е кривично дело. Е се оние странски државјани, некако ако може да го спасат по тој основ, оти ако влезе у грчки затвор, тоа ќе биде циркус. Види, ако дознаат чиј си не, ќе влезе. Е, па, тоа е, мислам, и јас прво што помислив е тоа, и мислам, и помалку дрога да е, вака реално, ја, нели, од работа, вака ќе поднаучиш нешто, 2 грама не е толку малку дрога. Оти тие една-две дози се, пома грам, четврт грам, нели ги делат таму овие што користат. Значи, 2 грама он може толку троши, ама не е баш ептен она да речеш како за само за него да земе. Не знам дали му се веруваме малку незгодно. Па ја тага малку пошо е како да речем се точна информација, ја ви пишав неофицијално, ти немам документ, нели сега да ни ти ја фатам белјата. Меѓутоа точна е, се преслушнав со луѓето, тој е човек од Пусово и Горан од обезведување шом се јавувам, значи знаат они. Да му е препратам ја пораката да речам од некој инспектор ми е нешто така. Само таму пишува Љупчо ми јави малку препрајте ја. Да, препрајте ја. Ти видиш, он треј кој ја дови фова информација, ценам дека е редно да... Да, ти... да, да. Оти ја се... Од политиски службени ти кречем ја дови фова да, информација. Да, знаете како, се и мене која ми јави, ја викам се Трајко Шом знае овој од обезбедување, во знае и Трајко. Шом не ми се јавува, значи, јасно му е колку е сад. Но мислам вие оке, препратете му, јас сепак од и мене повеќе ми. Ќе допишам, ако е точно ова, добро е да не дознаат чистине. Да, да. От, да не земам на сеа по грци помоци понекогаш. Инаку да ви кажам, мислам сега ептен се да сте во тек, значи нашиве што го чекаат тој транспортот баш на Богородица го чекаат да помине, си чекаат друга како ставно што си правиме. И они си имаат муабет со грциве, колку ние да неаме нели вака службено официјална комуникација за вакви работи, си помагаме меѓу себе со грците. И значи овие што го фатиле детево на Трајко, они се уствари со кучиња со сите тие работи се спремни за другово што го чекаат, не ради синов на Трајко, посебно у ваков ден они не проверуваат друга по коли. Денес имаше значи, нас договорена акција за други. Да, сусема друг транспорт си чекаат и изгледа кучево нешто осетило. Мислам, знаете како тоа, животинче. И баш онака, Љупчо ми кажуваш, вика му ја истресле комата се со куче, како што си се работи. Вие малку сменете ја пораката и препрате. Да, му ја иначе да знае... Некои наши луѓе... Да, може и некој од ваше во обезбедување да ви јави да, како да, се знае, да, неговото, да, може да, и вашето да знае. Окей, okay, ајде, поздрав, чао. Почитувани со граѓани, ве повикувам заедно да се избориме ова зло никогаш повеќе да не се повтори. Продолжуваме.